Здружението за правата на ромите во Штип работи на проектни активности кои имаат за цел влијание врз квалитетот на живот на ромската популација. Преку мали грантови за невладини организации, Здружението на правата на ромите работи со цел да можат организациите да помогнат за подобрување на ромското прашање. Тоа е проект Мрежа на невладини организации, одговор на ромската заедница, финансиран од страна на Европската делегација во Скопје. Тој проект се спроведува исто така со голем интензитет, со тоа што, нели, знаете и самите дека ние веќе ја спроведуваме програмата за доделување на мали грантови на невладини организации, со тоа што, нели, невладините организации кои се добитници на малите грантови имаат можност да ги посетуваат нашите обуки, обуки за развојот на капацитетите на невладините организации и вработените во локалните самоуправи. Од 15 до 17 ќе се одвива наредната обука од тој проект. Обуката ќе се одржи во Хотел Манастир во Берово од 15 до 17 и таму ќе бидат присутни претставници на невладини организации, претставници на локални самоуправи од цела Република Македонија. Проектот Мрежа на невладини организации одговор на ромската заедница вклучува 13 невладини организации, а целта е во активностите да не учествуваат само ромски организации, напротив, и останатите невладини организации да можат да помогнат на ромската популација. Ние финансиски поддржавме 13 невладини организации, со тоа што, нели, сите имаа прилика да добијат износ од 5000 евра. Нели, не правевме разлика дали ќе бидат ромски или неромски организации, сакавме сите подеднакво да ги третираме и така постапивме. Битната работа за нас беше да и неромските организации да работат за ромското прашање со цел да има одредена интеграција меѓу самата популација, меѓу самите невладини организации и ромската заедница. Во рамки на проектните активности се реализираат предавања и работилници наменети посебно за младата ромска популација.